Dobro večer na svite, a poseben pozdrav za onije koji ovije denovi se potpiša. E može bi ne se popiša, ama se potpiša. Što je považno od vete, nema da sudime, ti jesi znat, nije samo znajeme so garancije, deke i ponatamo sme so mineralnata voda Vizjana, koja je prebogata so magnezijum i je naš generalen sponsor, a dobra je za kondicija, ama super je i za zdravlje. Partnerite ni se zdraviti zadolžitelni mlečni proizvodi na bučen kozjak, verovam gi imate vkuseno i ste zadovoljni od njev, kako i od vkusnite mesnati, no i suvo mesnati specialiteti na mesnata industrija Extra Main. Proizvodite na Aris, koji sekogaš vi ja garantirat vašata čista okolina, što je mnogo važno, ne li, za zdravljeto na seko jedan od nas, nezaboravniot i preubav ambijent i moment koji će go doživete vo etno selo Timčevski, sekako ako gi posetite, i Tetra Mebel za udobni ležaj, slobodna, odmorna i rasteretena misla i sekogaš ubav, no i miren son. Значи, деновиве на многу места се чека ред. Чекаме ред ние за пасоши, за лични карти, но и за сообраќајни и за возачки. Како што споменам на почеток, се чека овие денови во редови и за потпис. Замислете, ние сме единствена држава во светот каде владе е безредие, а насекаде се чека ред. Не ми е јасно, чекаме на ред, а се жалиме дека никако да дојдеме на ред. И затоа, само како напомена за сите оние што чекаат во некаков си ред, треба да знаете дека кај нас има три типа на ред. Значи, обичен ред, прекурет и третото, онаа главното и тоа кое прави никако да дојдеме на ред, е само да прашам. Само да прашам, влегува и половина сат не излегува. Е, мора да кажам дека, само да прашам, го практикуваат и мажите, ама по некоја си моја проценка, во најголем дел го практикуваат жените. И тоа, најмногу поради тоа што само на тој начин може да го доживеат она влегува и пола сат не излегува. Е, време и ние мажите да признаеме дека некако тотално сме инфериорни во споредба со жените. Тие се бре како гугле, се знаат. Знаат тие и дека ние, мажите, сме како паркет. И ако добро не наместат, Боже, без никаков проблем, 50 години да не газат. Да, и затоа не треба да ни е чудно кога ќе чуеме од собствената жена муабет, еве, сличен на овој, например. Јас не те прекинував додека ти молчеше. И затоа, сега ти не смееш да ме прекинуваш додека јас зборувам. Е, па, бидејќи јас сега тука зборувам, кога веќе дома не смеам, ви благодарам што не ме прекинавте, за да можам да ви ја најавам нашата вечерашна гостинка, Ивона Јо, како и се она што ќе можете да го видите во ова епизода на Нема љутиш. Ај погоди што ќе правиме за 8 март. Какво изненаѓење сам ти спремија, е? Е, што ќе правиме? Е, ова кој? Тој го анализира и у скоро време свати дека е размислено литературно. И се уплаши, викам, леле... И ја ги изврголи белци, не викам, не. Ете, кај ќе го виду сметку за струју. Како ќе ги натерамо да се врати? Море, ја сам смислија како ќе ги врати у село, млад. Ке ги вратиш на кукаво лето. Она ми вика, добро дојавте ја, добро вас нашли, ка... И она почна српски, Лелија Кумановски, цепам она српски, и до крајот на моето гостување таму, они српски ми збора. У ходник улазам, а он истрча од негову собу. Радосен! Ми го гледам, сумњиво ми, дете нешто бе. Како се е погодило, значи, боље не може да биде. Абе, супер, е! Ало? Е, Срска, здраво! Слушай, ај погоди што ќе правиме за 8 март. Какво изненаѓење сам ти спремија, е! Е, што ќе правиме? Е, ова кој? Кажи ми, ти сакаш ли га Парис, а? Сакаш ли? Ех, како не га сакам. Е, супер. А Барселона, а? И Барселона го сакаш. И Барселона го сакам. Еј, супер, злато. Знаеш ли што? На 8 март бееш
U 15 do 9 игра футбол Пари Сен Жермен и Барселона. Ке се има от обе и ке си гледам утакмица. Супер, топ! Ай, чао! По дуплексо што го имавме со Куманија, два викенда поред, еве повторно се враќаме на музичката сцена. Задоволство ми и чест вечерва да ви најавам гостинка, која во последно време навистина актуелна, ке каже ми зошто е така, мене ми е драго што доаѓа од нашиот град, од Куманово. Ивона Јовановиќ или скратено Ивона Јо. Ти благодарам што не ми го сгреши името, во последно време кај си да сум Ивана. А, Ивана? Да, да, Ивана или Ивана Јо. Да видам искрен. Да. Кога го барам бројот во телефон Ивана, нема. Знам дека Ивана. Знае, знае. Што е грешка у мене? А добро е дека сак не погреши, нели? Не, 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 што ми кажеш, како човек разбирам. Спремија се. Урежи петко кај ти тури там. Изгодно ми Ивана Јо како оној Джей Ло. Джей Ло, Ивана Јо. Стварно е згодно, убаво е и добро ти тека. И Джей Ло и јас сме. Ако зборуваме за квалитет. Ако зборуваме за квалитет. Да почнеме веднаш од тебе, ја обично другите ги прашувам од почеток, што било, како почнале, ми интересира во последно време. Реков дека си актуелна и навестина е така, имаше многу бргу промоција на твоја нова музичка номера. Точно. Како помина таа промоција, за која номера се работи? Се работи за моето ново парче Друго, песна да се вика Друго, видеозапис имаме исто така на аудиото, го промовиравме заедно на 14 февруари на денот на заљубените на виното. Прекрасно поминавме, промоција да се направи од се срце за себе, за да си ги видам сите луѓе кои што сакав да ги видам, затоа што многу тешко последно време кореспондирам со времето, бидејќи имам стварно голем број на ангажмани и многу ми беше убаво да видам дел од соработници, дел од мои луѓе, мајка, тато за жал не можеше да биде тука. Убаво, на едно место сите луѓе, продукцијата со која што работам, другари, познаници, пријатели, прекрасно, прекрасно. Си кажавме збор 2 за целото дело, за се тоа како се правело, затоа што стварно за да искреираш еден видео запис, една аудио снимка, позади сето тоа стои на вистина една убава, но и макотрпна работа, со која што ние правиме бекстејдж моменти, ама не можеш се да доловиш. И у таквите моменти на промоцијата сакам да се искажам. Јас сум си гласноговорник, ратоборник за се, знаете, од Куманово сум, но убава, убава. Прекрасно. Ти си едно од редките што прави пакети од песна преку спот па и промоција. Би рекол by the book, онака како што треба. Да, и сега за сега така ке. Како издржуваш? Нели е финансиски оптеретување? Е оптеретување, ама велам не знам на друга на друг начин. Јас сум лав јарец у хороскоп со некој си близнак таму месечина кој што ми прави леле, ако не е како што е по моето зацртано by the book, некако ми е, не велам дека за секој проект ќе е така. Велам дека еве на пример се спремам за 2025 и албум да вадам и не ексклузивно веќе го најавувам. Не верувам дека на сите ќе направам видео запис затоа што тоа на вистина невозможно ако не упаднат како вашиве спонзори некој па да ме подржи, ова не го кажувам како шала. Ама некако ми е, аудиото си има своја порака, видеото запис ти дава баш обширност и баш онака да си режираш се што сакаш да си кажеш. Јас велам вака, сите ние имаме барем 10 верзии во нас. Јас у секој видео запис сакам да извлечам и да давам една секоја верзија од мене, така што сега за сега сум до 2 верзии, ги пуштив. До 10 имаш време. До 10 имам време. Така е. Жива здрава. Да, жива здрава пред се. И само да ми објасните на мене, пошто сам ја од возраст. Ајде. By the book. После ќе ти кажу, ама ќе треба да ти утепаме после, тој не знае сам. И како мене што гледам, by the book, например. Све по книгу, знаеш по јус што вика смо порано. А, бук беше книга, тако е, да, е, бук, бук, да, добро. Бај, кад си поеш? Никад нема да ви га забрав. Е, просветлима да не ви, може сте. Добро, мора да се гаѓам малко со си изрази, ја да покажу дека бар малко разбирам енглески, колко ти изеду сутек. By the book, by the way. Овој цинека га е повторај, by the book, by the book. А дека што го помене, by the book. Ивона, by the book. Мене ми баш и беше чудно. Како да, да пук, викам, кажа га како прво да не да го учи. Како Ивона? Да. Како Ивона исто, да. Кажи ми како си задоволна од темпото како напредуваш во соло кариерата. Знам дека исто така си една од редките која настапува исклучиво со бенд,
Колку песни извади до сега, во секој или од нив е вклучен твојот бенд и како си задоволна со таа динамика? Бендот нема поврзаност со снимањето во студијата и снимањето во зборам за аудиото. Бендот е понастрано од сето тоа и финансиски и слично. Бендот ми е тука за моите лајф изведби, сите ми се кумановци освен басистот, поздрав до моите дечки без бенд. И инсистираш да настапите да бидеш со бенд, не сакаш електроника? Не поддржувам електро. Усмисла, не поддржувам за овој тип на музика кој што јас ја пеам, далеку било техно, луѓето кои се занимаваат со техно мора да идат со нели диџеј. Да. Одам секаде со бенд. Сега имаме закажано во на 8 март имаме ангажман надвор од Македонија прв. Каде кажи слободно? Линц. Линц. Сви извади со тоа. Преко врски. Преко врски извади е два. Нема еден шалтер, зашто не се тоа што кога мели ја да се во некој динар, а? Ама гаја се може би преко руку, тоа знае. Преко врске сте ви извадили, а колки работи преко руку? А па е, гледа, е, шалтер? Ама ти имаше доручак, не работи, а, работе сега, тој е кога гледам луѓи дека не работиш. Мога да се да дете, каде ме не за лични карти, каде трајаш. А за лични карти нема да ме забрати. Да, скоро. Е, прекрасна енергија имате, фала, многу ми убо. Знаеш што е интересанто, на сви, три има различито. На едно е МКД, на едно е МК, на едно е НМК. Зборимо, совраќајна, таблица и лична карта. Тоа а, како... Сви овие, ја не е проблем. Тоа е зависи како се осеќаш. Да. Кад ќе се осеќаш како МКД, зимаш МКД. Кад се осеќаш на НМКД, на МК... Тоа е... Ама на сви стои северна. Тоа е тајна. Добро, значи Линц, Австрија, далеко тоа колки... И муабетов ми беше дека немам, јас не отстапувам од тоа. Значи идеме со бенд. Финансиски, значи не се што се однесува до аудијата и слично, тие не се инволвирани, тоа се моја соло кариера. Тоа како се задоволно? Динамика, колку сингли? Сега за сега во новиот живот имам два, имам во претходниот живот пред да ослам, ја така ги делам. Пред и потоа. Во нов живот два, заедно со друго, претходно уште две, така што четири сега за сега, како и вона. Имам работам сега на активни уште два проекти и сега за сега сум задоволна како сум сам себе финансира заедно со мојата продукција и одлично затоа што навистина јас ова го одговорно го тврдам навистина е тешко посебно е тешко ако имаш стандарди како мене ја од еден од друг спот си ги покревам стандардите и луѓето кои што не се занимаваат со оваа професија е, еве вие ме разбирате дека сето ова да опремиш кошта и да и луѓето да ги ангажираш. Кошта и е навистина тешко без подршка, ама јас некако сум си така позитивна во последно време и си велам се во свое време. Можеби не, можеби треба да сватам дека првите проекти треба да ги сработам сами, да го заслужам вниманието на спонзорите, па можеби ќе доаѓат на време. Е, ја мислам дека првиќе 10 е мало. Ке гуреш ти повише? Не. 10 е онака, дека имаме 10 верзии у нас. Е, така е, да. А иначе тоа... мислам дека треба да изгуреш повише. Согласувам. Многу знаеш твртлика тако јазикот, онај комисиот јазик не него онај диалект. А тебе тешко ли ти е драгане да кажеме од Кумановски да обрнеш на македонски? Ба не бе, аз окој си направо само. Окој си направо само и церам. Кумановски и македонски. Е, гледај сега. А каде размишлеш, пред да го прашаш Ивону, кој ти кажа дека ја размишлам? На кумановски ли размишлеш или на македонски па знаеш дека сам го размишлам? Тој го анализира и у скоро време свати дека ја размислам на литературно. И се уплаши, викам, леле... Биднала сам Скопјанка! Скопјанка! Хај, почнава за ми да размислам. Значи, ово е потоа, пред... Не, пред на кумановски, потоа на македонски. Е, ми сме још на пред на кумановски размислуваме и туи имаме ми, у ствари, проблем да се пробиемо. У ствари, дали нас кумановски диалект улазе у македонски литературни јазик? Да, дефинитивно. Признавам ги на суд. Знам човека од Куманово, кој чести муштерија е иначе на суд, и вика ја фино лепо отиду на суд и почну кумановски. И судика вика, бе, молам, зборувајте македонски, ама судике, ја цело време зборувам македонски. Кумановски е официјален диалект на македонски литературен јазик. Готово, расчистим. Идеме дај. Задоволна си со настапите, колку ги има и ако има многу... Ајде, кажи ми нешто интересантно, еве да се насмееме, да не бидеме пресериозни. Ајде, ајде. Нешто интересно да ти ја настапи, заедно со надпреварувањата кои ти се бројни, после ќе збориме во вториот дел, во второто полувреме. Имаш нешто да издвоиш
Baš onako interesantno da nastapite. Ma niko ne gleda što se slučava u pozadina, na primjer, mnogo stalno zna štiklje nosam. Backstage inače je to što smo naprijed skrivona. Backstage je pozadinsko to. Za scenata, backstage. A ovo je što ja što kako kažem nije za scenata, ovo je na scenama. Niko ne može to da go vidi zato što vešto go krijem. Stalno znaje da mi se slučivo kočanje koja nastapuvam ima dbina koja što je sastavena od dva dela i tije dva dela međusobno se povrzani, ama imat mala puknatina. Moja štikla zna stalno da mi se zaglavi. Tenke, i samo frapantno je sobendo što se razbiram s jedan pogled i samo ga pogledam Denis gitarista dva ke mu napravi i on ja vleče ili vaga ke mu napravi i on samo ke čučni vaga ke mi ja istegne štiklata. Znači to je frapantno. A ti već je zaglavan? Ja zaglavan i pejam i cupkam u mesto. Da, ti, da je to... on s mene, on namarno ke me doglavi. Zavisi s koga, znači ti nesi Denis, ti nesi Denis ili Ivona, pa viš što je podrška, pa daj da radi pomaga. A koga gurni podlimo, što mi se davi ima razlogu, pa ti kakvo pomaganje, e dobro. Da, to je te posljedno nešto što mislim o slučaju, inako se slučuvat stalno puknu me patent, pa ti ne znaš oko toga, presmešno be, sve je smešno. Mikrofonot na 1. januari, na cite davački što ga ima u januari za spodat. Crkna mikrofon. Crkna mi mikrofon, što da pravo sad vikam, što da pravo. I jedan pogled, idat odmah, imam bek, to je ta, i sve, da si chemija sam... Chemija so bendot, bravo. Ne možeš da, da, ako je jedan neraspoložen, ali so jedan ako imaš konflikt, se čustuva energijata što se prenesu. I posle vidiš da gazdata, jete zašto cel bend, vide? Gitarista si nosi rezervušicu. Uvek. A ako ne, pa ti ponesi 2-3 mikrofona, ako se pokvari, jedan kega zemlju drugu. Nikad ne se desi. Sad mi se desi, na 1. januari mi se desi da mi se pokvari jedan i po prvi put da ga iskoristu back, background one. Da, či nosiš. Back je taj rezerva. Back je rezerva, evo, lev back ili desan back. Ovako nešto desi se. Ali pomaga. Koki, ti si pevač, ovako ovo nešto i tebe ne vjeruju da ti se je desilo. Ajde da vidimo jedno video. Gledaj što fraj. Ovo još ne mi se desilo. Ne, pokraj bazen ne si pojavila inače. Pojavila sam. Ne, ne, plivam si ja po bazen i ama ne ovako. Ču ti sreće što znaje za plivaš? Nega pa ti struje me, gledaj, mikrofon sa sve mikrofonom ti ide. Ja mislim da je ovo od mladi talenti. Vika, pati malo se podli, boko i on... Aj malo se... Ponisko. I on je shvatija podli bok. Znači, do toliko ne, a ima. Veruju da ima mnogo takvi dogodošći. Dešava li ti se na svirke da je, izvini, ima jedno devojče mnogo ovo pojesta kada ispoje dve pesme? Da. I? Da, i u zavisnosti u kojoj lokal sam i kakva komunikacija vam se ogazite, to je redko ljudje to napred koji što saka da pet go svaćat, nije, na primjer, imamo dogovori sa gazite deka smene koji ne sme i slično, jas nemam ni tego, meni mi je super taman, ubavo doadnja, nova sveža energija, pravi tuka, ej, nešto drugo se slučiva ako padne nekogaš energija, to što redko se slučiva, zato što ja na to posebno rabotam. Ali секогаш давам микрофон кога договор дозволува. Така што секогаш ќе ме погледне остатокот од екипу и сечеме како со сабле преку стомак. Што га ја га да микрофон он име сечеш. Ја га враќам. Затоа и вие да ступате у Куману. Зашто не га давате микрофон? Зашто не га давам микрофон? Така е. Знам дека инсистираш на квалитетен вокал. Тоа ти е најглавното оружје, би рекол, во твојата кариера. Колку мислиш дека е важен изгледот, имиджот, шминката, гардеробата, допринесува ли за севкупен подобар имидж? Апсолутно. Порано, како мала, мислев дека тоа не е толку важно и затоа бев голем поборник, леле, зашто изглед, зашто толку, зашто вако, зашто на тоа фокус. Како растев, така сваќав, и не за другите, зборам за себе. Еве, например, денеска, може да се средам дома сама, например, зборам за шминката, ама друго е чувството кога ќе си направиш нешто за себе, си купиш некое ново парче и ќе го изнесеш на сцена, другача е твојата енергија. А да не забравиме дека ние на таа сцена сме да ги развеселуваме луѓето други, што дошле, нели, да се веселат, не, ние, тоа не е задачата, да развеселуваме. Кога јас сум задоволна, дискотеката може да се врти на колук напред да прави од мојата енергија.
tako, a ne si zadovoljan, a ženi sme, sigurno ima neke momente, ja ne mi svidja Rimelo. Ne, ne, ja smo svi žene, ne, izvini. Dragane, ti možda... Ona ne, da, mislim, ženi sme, ne voda me, ne voda me razbere. Dobar, good one, good one. Ne voda me razbere, nemoj publika da razbere, mislim, gledalci da razbere. Ja za to ti redko ti vrtu grbom, a nema smisla na Ivonu da vrte, ja, inače, ovo, ko je sam da sedu sa tebe, da ne pomisli, što vi kaže, nemoj da te menjuška zavara. Ovo je moj feedback. Znači, ovo je moj feedback. Drugo to jas. Za prethodne emisije. Nema, nema, ovo me Jane. I me tera. Pa nema, nema, Jane me tera. Evo, to ga da govorite kada ja ovdje mislim. Lele, prekrasno, bravo, bravo za energiju. Razbrasmo se. Ajde, čujemo da je malce kumanovski, kad već spomnasmo za izgled pročitenik, ovo je na kumanovski original. Nemamo problem. Šminka je danaska najgolem problem kod ženski. Danas kad ga zapoznaješ, jutro ne možda ga prepoznaš. Jutro ne možda ga prepoznaš. Razbudite. Ovo je dobro. Ne, mene mi je mnogo interesna, mene mi je mnogo interesna real video kod što je involvirano prave, deca, kad se pravi deca i kad se napravi deta sa ženu koja što već ima estetske operacije, ama zborimo za estetske operacije kod što ne se ni prepoznavav. Ima jedan real kod što deta se rađa po drugačije, po ružno, nego što je majka. Znači, ako ga najdu, ga ga pratu za da shvati da je. A kod nas je do šminku, šminka je, šminkata je mnogo golem adutno ovo vrijeme, samo ako znaš kako da rabotiš sa nje. Ja rabotam sa mojata šminka da bidam prepoznatljiva i mnogo mi je drago, evo se ja mi se slučaj, pred idam na šminka, majkata na šminkerkata, Lele, pa ti si poubava bez šminka. I to je, navistina, ogroman kompliment. I... Ама сепак пред камера и тие работи за настапи во живо, мислам дека шминката се игра добра улога. Ако добро свати, немаш проблем со шминкање, непрепознатливост, а исто така и со корекцији, ако тие не водат кон непрепознатливост, ако прават нова личност на изгледа. Како за се што е балансот, така и за естетската хирургија. Јас сум за естетска хирургија. Ако некој не е задоволен со собствените, еве да кажеме, уши, зошто да биде... Имам једни незадоволњи уши. Имам једни незадоволњи уши. У екипу некад не е. Извини, па си ме добро, па сек. Видиш искала мирија што прави. Будилник, да. Тој значи дека смо при крај на прв дел. Чекай, само пред да продолжиш. Ајде. Знаеш ли ти дека се он обовезно шминка пред снимање на емисију? Ти си ранен и гледаш помлада само за тоа што се шминкаш од мене. Што ми е на тебе, бе, донеска? Ти знаеш ја што има да видиш? Ајде ќе му пудрука за тоа. Ја само лъжа, само ставам малко пудру да покрију трагови бурног живота. Малце, не е тој, него да не одбивам. А тремче ти зашто носиш? Да. И па да не ми се види во очи многу во очи. Ајде зади га тремче, кај ќе лосне една контра на рефлектор, има камера да се угаси моментално. Браво. Това е само прв дел. Најинтересното следува, ќе зборувам и за надпреварувањата, што ти се случило таму. Ивона, јо, кај нас во нема љути, што останете со нас. Извргоњи. Мисли се на белци. Нели има црнко и белко у око. Е, па на тие белци у очи се мисли. Имаше еднога колегу, кога се погодеше некоја софра, седенка, а да не се платја за њум. Кате кака и киселина е блага, нели? Едно седнување под зине, лиге му течев, извргоњи оние белци и почне да га пуни тањир. Од све што има настал, ставја у негов танјир, како да ќе му е последњо што ќе ги изеде у живот. Што ви кажа онај, еде како конј пред умирачку. Бојате што ви кажа, такој не га знам. И ја ги изврголи белци, не викам не. Ете, кај ќе го виду сметку за струју. Изврголи белци, чиниш ке ми искочи од главу и цевикери ке ми ги скршив. Почне да ми зуи уши под зину и ми клеца в славашни коленца. Како ке плату, не сам паметан, и си мислу, ке тражу од комшу на заем. Па ми текне, оно, кај ќе ги извргоди комшу, оние негови модраци, кај ќе почне да крца со зуби. Крца? Не сам ги врти, оние пари што сам ги земаја, још прошли пот на заем. Ставу сметку, джеп и прац, шалтер. Мајко моја, одма го слушам оној шалтеришу кој де се дере на свакога што ке се доближи близко до шалтер.
I ja odmah, rikverc, normalno. Aha, vidi, vidi, stavre, peperuda, peperutka. Znaješ li, stavre, ti deka peperutka insekt? Znam i. A znaješ li od koju familiju na insekti je peperutka? Peperuda de? Pa od familiju na helikopteri, valjda, što znam. E, netočan čovjek peperude ke gleda. A bre, ja oko mi u onoj lojze tamo, vidiš li ga toj lojze? A? Vidu ga. A ta je kuća? Ne bre, kuća ne širi takvi mobeti, vikendica je to, ja zato nego prijavuju radi porez. Kuća. Batali kuću zboru ti za lojze, vidiš ga? Moje je toj lojze, pa se stoji. Vidu ga, golemko. Ama ne raboteno, od ovdje se gleda. Ne raboteno, nema ko je da ga raboti, bre, Baca Stojko. Ovi je moji deca, ama i da ti kažu, bravo, svi ovi je mladi, negi se raboti. Iš, bre, negi se vraća u selo. Pa to i nije, bre, stavre, mladi, neće da dovađa u selo. Da se vrati u zboru. Kako će gi nateramo da se vrati? More, ja sam smislio kako će gi vrati u selo, mladi. Kje gi vratiš na kukavo leto? Ne bre na kukavo, ovo je ljeto mislu da ga vratim. Ajde be što, da neka nasadiš travu tamo kad će ga izvadiš lojze. Kakvu travu bre da nasadi? Pa ovo je sve što je moderno be stavre. Marihuana, nećeš valjda da sadiš ajdučku travu i pesakljivu travu. A bre neću travu da sadu, kakvu travu, beži tamo batali. Imam neku paretinu na stranu trgnatoj da ti kažu pravo. Mislu da otvoru jednu kockarnicu, da gu napravu, a montažnu. Ajde be, kockarnica, a posle? Posle, pa ne vidu ako se potfatimo, će da pravi tvrdu gradbu. Ha, ha, ti ako napraviš i tvrdu gradbu, stavre, vidiš i deka do tam nema putbe, koji će dovađa? Koji će dovađa? Če vidimo, kad će se napravimo, reke dovađa, be, samo se napravi. A će ga napravi? Koji će ga napravi, aj kaži, koji? Koj? Pa ti što će dovaljav bre, kako, koji će ga napravi? Ovo kad će dovaljav, miš kako je, tu će ga napravi. Vočka, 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 povrćka, povrćka, skočko, skočko, pa ništo, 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 i opet ništo će bide nešto. Oni bre, kje daje pare sami, kje dovaljav, tu će trošiti, kje se napravi pa. Dobro, a kako, meri, koji će raboti u toj kockarni? Koji će raboti? Pa na početak znaš kako je, jaki si robotu, dok se potfatu. Pa posle će vidimo. Pa dobro, ako se potfatiš i ako pojde rabota, ako ne pojde rabota? E, ako ne pojde rabota, montažna breba se stojko kažati, kje srušu, kje napravu javnu kuću. Ti su pare. Javnu kuću kje rabota, pa dobro me stavre, pa koji kje rabotio tu javnu kuću? E, luko pa isto kažati, ja za početak, dok se potfatu, pa posle, pa će vidimo. Ti su pare, breba se stojko. Sam kizi robota. Se vraćame nazad i sa vtorio del. Ivona Jon je večerva na gosti. Se prefrluvame na nadprevarovanjato. Mislim neka beja brojni X faktor. Beše? Ne. Be, ne? Nemaš? X faktor ne. Kako vidov nekoj brojčinja tamo? Ne. Što biš? Na X faktor befama ne me vikna. Porad x, y raboti, nema da... A čekaj da ne, to je audicija koga bilo pa da. Nešto se zeznalo. A, od tamo ti je fotografiji što ga imam videno. Da. Zvezda Granda, ušte neko je na tvoje runje, imaš ili? Ja počnem od jedno Kumanovsko inaku. Se vikaše Kumanovsko talent show, se organiziraše site osnovni školi. Ja učestvujem, prvo mi je toa show, mislim deka redko koji zna i tamo bev pobednik. Koje je oddelenije? Osmo. Седмо или осмо, да. Штатив. Осмо. Удобна култура ли беше тој? Македонски идол, па сите наши песни, па Звезда Гранд. Тогаш Звезда. Колку сезони во Звезда Гранд? Две. Две сезони. Најголемо достигнување таму, влез во финале? Пред, не, пред полуфинале. Пред полуфинале, да. Пред полуфинале. Гласовните можности никој не ти ги спореше. Добро, сега ние најмногу сме сведоци на она што се случуваше на Звезда Гранд, бидејќи би рекол е најпопуларно шоу точно, во регионов. Нема ти е никогаш некоја забелешка на твоите вокални способности. Зошто подалеку не? Каде беа најголемите приметби? За кој дел? Мислам дека сега оваа Ивона ќе ти одговори многу поразлично тоа што
Мислам дека секој би очекувала и ти, изгледот тука да се фокусира. Мислам дека ја тогаш уште бев мала, у смисла бев средно, и паметот ми леташе, односно верував на моите дека треба, дека музиката треба да ми биде хоби, дека треба ја да далеко било дека не треба да се студира, туку зборам за професионалното, што треба да се занимаваш цел живот. Само критично си малко мислиш дека не вежбаше дома, не вежбаше по света? Не бев... Другачије ќе беше да ја бев определена, тоа е тоа. Аха. Тоа е тоа, уште у тој момент учам средно затоа што е средно, после ќе се запишам нешто за себе, да, фокусот не ми беше моментално на тоа. Посекако, посекако не може да ти дојде, не може да ти дојде до крај да одиш затоа што не ти бил тоа фокусот. Посекако тука е изгледот, кој што тој период не бев во своја најтоп форма, не сум ни сега, но сакам да кажам пред и потоа. Мислиш дека и тоа игра улога? Ја не мислам на тоа. Види, има... Добро, они инсистираат на тој пакет што говореше Јелена. Кога ќе победиш на грант или да влезеш во финале, сите финалисти добиваат свои менаџери. Зошто? Не ги добиваат менаџерите за да идат по емисии, добиваш менаџери за да идеш по настапи. Кога треба да идеш по настапи, треба да изгледаш убаво. За да изгледаш убаво, сега тоа е еден зачаран круг кој што се е поврзано и се е конектирано, и ја во тој период не бев спремна. И затоа не стигна таму кај што стигнам. Стигнав, а искрено да ти кажам, беше доволно искуство. It's okay да останав таму, верувам дека да сум била спремна таму и ќе останав. Македонија ќе ме изгубеше. У смисла, тие знаат како да ги вреднуваат своите таленти, за разлика од нас. Кажи се словно, така е, што? На вистина е така, за жал. Ја се надавам ќе се смеам малко работи. Тие си ги, да, се надавам, гласноборниците... Сигурно, за тоа се бориш, не ми, за тоа всушто се остана на естрадава, тука во Македонија. Мислиш дека да отиде до финалето, големи шанси ќе беа да останеш во Белград? Да, сега, например, да сум, ќе знаат да ме земат, затоа што сега знам што правам. Со сега што го искусите? Да, да. Да, ама нема да се случи тоа, затоа што јас сум од тука, тука се моите корени, тука моите предци ги засадени моите корени, од тука почнувам, не велам дека нема се ширам, далеко било, потенцијалот секој треба да се го пушти до каде иде, но тука ми се корените, тука почнувам и од тука и предпоставувам дека ќе завршам. Ама не исклучуваш можност да снимаш и на српски, да те чуе цел Балкан? Првата песна ми беше на српски, да. Така? Не, и во албумот кој што ќе ми е сега песната друго, сакам да ја снимам на српски, а буквално на македонски. Така што, ние сме, немаме јазична бариера, посебно ние па кумановците, сите мислат дека зборам српски, ако потам да говорам. Се у Охрид, леле, слушайте, се у Охрид застанувам на шалтер, да се пријавам на шалтер. На тоа, како се вика. На администрација и... Си су они исти, едно шалтерски систем. И ја, наместо, она ми вика, добро дојавте, ја, добро вас нашли, и она почна српски, Лелија Кумановски, цепам она српски, и до крајот на мојото гостување таму, они српски ми збора. Одакле сте, па шта сте, па зашто, па молим вас, лепо, јао. Да, не, Ирона, јао, звездни срви. Спориме дека треба да ни враќаја на српски. Да. Ја не знам, никако да живиме на крај на свет, кинези по ми, и не се разбираме. Добро, бе, струмичани, кад ги чуеш да ти зоди струмички, како ти доваѓа да ги врати? Англиски. Никако, не ги разбирам. Англиски, да. Тоа е најболја порано. Sorry. Ајде да видиме некои фотографии, сакам да ги скоментираш малку. Знаете ли како ме вика, како ме викале у овој период од моето детство? Кровна. Кровна. Кровни чеси била. Ама не можам, какви се тие образи? Ова е фотографија моја милена, омилена од детство, затоа што е без... Ова е доказ дека сме безгрижни и најчисти во... Имаме најчиста насмевка кога сме на оваа возраст. А кога те видов, веднаш те препознав. Знаеш, има дечиња што се менува, стварно мислам... Види, Мари, и ти, Дуде. Ептен, да, кога видов, да, ова е Ивона. Сигурно, не прашам, дали пошто не знам, не може да пуштам некој друго дете. Брати, брати на Ивона, дај друго дете. Да, супер. Чевличињата ти беа супер, да му ги видов. Да, ова е таа фотография, затоа си се збурил, да. Тука имаше некој... Како беше таму на тоа експатор? Не се сеќавам, мојот мозок на сите стресни ситуации во животот, кога бил издаден, кога бил предаден, кога бил... Бришеш меморија? Мозокот така ме функционира и имав идено на психолог да прашам, зашто имам многу стресни ситуации со мајка ми, со канцери се, ја не се сеќавам на ништо.
Супер. Значи тоа е еден механизам кој што психологијата вали го разбира. Сам бриша, на ова, на ова се сеќавам едино на патот со автобус, бевме се, смеевме многу и го памтам број 2-3-4 среќен, прекрасно испеав, ама не орска. Да е доведет. Ова е со Мартинијан, е од истото. А не, Звезда Гранова. Да. Ова е втора сезона, второто наше враќање. Ова аудиција, ако добро гледам, во Канал 5 претпоставам. Ова е во Канал 5. Таму беа аудициите, да? Точно, ова е втора, на која што морав. Тоа, претпоставам, не сте имале проблем на тие аудиции, веќе ве знае. Не, многу се дружавме. Да, тука веќе не знае, ја Мартинија многу си го сакам. Само да дојдете. Да, да, да. Чисто требаше да се појавиме за да нема во затоа што они прегледуваат преку камери после за викањето. Али супер, супер. Штета, не знам дали имаш слика од првото моје, за, то, за тоа треба да се збори. За првата моја аудиција, знаеш од каде излегов? За Звезда Гранда? Да. Излегов беше стресно? От, лежав на пулмологија кај нас на инфективно, аха, со инфузија, затоа што имав бронхитис. И идеше, имав телевизија у соба, и идеше Звезда Гранда денеска во 10:15, тоа беше 8. Кажав на докторката, ја идам, нема шанси, извадив инфузија, медицинско лице, ајде поздрав, у Скопје, на аудиција со бронхитис. Молитва на Јутуб што ја има, моето прво представување сум со многу јак бронхитис на мене. Да, да, тоа, тоа е голема тоа е... желба. А да. После, стресно ли е, напорно ли е тоа патување во Белград, подготовка, напорно. Тогаш беше без ментори или со ментори? Без ментори, ја без ментори. Без сами се подготвувавте тогаш? Сами, сами, сами. Тука, сами се, дома? Дома. Дома, сами ги гледамо тука. Единствените одговорни, секако мајка ми и татко ми у таа фаза од животот, не може многу финансиски, може со присуството, финансиски никако. И гледам Бучен Козјак, поради Снеже бев у можност да отидам на првиот круг, затоа што има многу лоша финансиска состојба, бев на значи, фамилијарно. Значи Снеже и Бучен Козјак, да, да објасним. Да, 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 Бучен Козјак застана позади мене. Еве, тоа е убав пример. Да, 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 и сегде, баш пред некој ден ја спомнав како... Ја не заборавам од каде сум почнала и кој застанал позади мене, сум бескрајно благодарна и тогашниот тогашната општина наша и слично застана позади мене и тоа се се многу тешко финансиски за издржливи ситуации затоа што ти за ништо не да платиш таму. Сега поново, сега поново имаат смештање, што ја имав баба таму па имам среќа, не платив смештај. Пат, гардероба, матрица ако не ти одговара у систем они што имаат. Шминка. И тоа мора да го платиш да го сними некој. Шминка, на времето беше 12.000 денари наши. На времето сега кој знае колку, 24. А мора таму, не можеш да патуваш. Не можеш да патуваш со шминка. Сеа патот е 3 сати, тогаш кога патувавме беше 6-7. Ма гориво до таму, мислам, тоа е макотрпен еден процес кој што кој не. А ви се совпаѓаше ли малку со некој од Македонија па заедно да патувате? Да, со Мако знаевме да се паднеме така заедно, заедно да. Да. Со уште еден учесник со Оги заедно бевме неколку пати. Да, да, знаеш што да тоа се. Било мала да, да, делиме, да, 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 ама делевме, знаеш, имавме, имавме комуникации, делевме трошкови. Супер. Одиме на следната фотографија. Ајде. Да, ова е на тие настапи. Сега не знам дали од прво, тоа што го рече од првото поглавје, од второ. Ова е првата сезона во која што учествував, ова е трет круг. Трет круг. Тука беа и мама, и тато, и баба, сите, сите, сите. Аца Лукас гледам во жири, го разбираше нешто, аца. Ака бе бика, да, да, Ацо ме сакаше Зорица, како, колку ме сакаше, тоа беше фрапантно. Зорица многу ме сакаше. И ми велеше, јо би ти взимала од тебе дома да ми пиеш така у чошта. Да, ова е, ова е, да, да, тука кога ќе погледнам, ова се навистина теш фамилиарни ситуации кои што знам колку труд стои позади оваа фотографија за да бидат они присутни сите тука и многу сум среќна и заради тоа никогаш не заборавам. Вчера снимав една емисија и ме прашуваат: "Еј, замисли одглуми дека ќе добиеш лотарија, седмица си погодила, што ќе направиш прво?" И до мене гостинката, знам веднаш ќе ги вложиме во хајри, рекам: "Не, ја ве прво едно патување само со мама, едно патување сите фамилиарно, затоа што заради поради која што денес сум тука, они се заслужни, нивната подршка во овие периоди, затоа што ова се позадинските почетоци кои што, нели, ако нема почеток, нема ни ова до кој што сум се стигнат. Нема ни след, да, да. Многу ми е драго што размислуваш така. Да, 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 да. Така би требало. И да ми останеш приземна и која ќе бидеш најголема звезда. Не велам сега, не си меѓутоа, нели, кариерата доди да напред и да достигнеш големи височини. Е, доаѓаме до медицинското лице. Боже. Сега ова хоби ти е, професија ти е, работиш како стоматолог си? Не. Не? Ова се
најужасните периоди од мојот живот, кога не си го слушав собственото срце, туку идав по туѓ памет, по паметот на мојата мајка, не се лути она, ја веќе гласно го зборам тоа. Ова е кога веруваш, ова е доказ кога веруваш по стари шаблони дека треба врски во Македонија за да успееш и дека ти треба музиката да ти биде хоби, а професијата да ти е нешто од друго. Музика не се живее, да? Не се знам. Тука ги имав сите положени испити, ја си отпишав од стоматологија со негде околу 60 на испити положени, а 75 требаше да бидеш дипломиран стоматолог. Ја не сум сега дипломиран стоматолог, затоа што си го послушав внатрешното битие и за да можам да останам жива и здрава и да бидам сега што сум, е заслужна мојата одлука во еден јануари 2000 и не помнам која, може би 18-та, која дојдов дома и кажав гласно дека веќе не студирам. Тој момент е пред и потоа што рече. Да, да. Да кажеме, значи. Да, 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 да. Тука се дели време. А одлично ми одеше. Одлично ми одеше, значи 160. Да, ако не ти исполнува, разбирливо ми е. Значи, сепак музиката ти е сега во прв план и така планираш да одиш понатаму. Апсолутно. Мислам дека има уште една фотографија, ова е од времето кога се одлучи да направиш операција во Турција. Ова се моите први чекори после операцијата, ама буквално не е фейк, него ова не ни пам. Ова се првите чекори од станувањето за да, нели, не, колку знам дека ти сподели фотографии со фановите да видат како тоа него криеше, како што некој го крие. Српските естрадни уметнички знаат да не се појавуваат 2-3 месеци на медиумите. Одеднаш. И јас сам побила едну пејлулу. Ниси побила, сестро, ишла си у Турску. Ниси, сестро. Ниси, сестро. Сестро, ние одиедне пејлуле. Ниси, сестро. Породи се, бро, не го идем. Стварно е да се појавува сучка. Тоа беше најдобрата одлука во мојот живот. Зошто се одлучив така? Се одлучив така затоа што ете, имав можност во тој период. Беше... И важно не се кажеш за тоа. Среќна во си сега, супер. Во општо, се ја накачив некој си десетина килограми на мене ради себе, не ради операцијата. Ама знаеш колку е полесно сега? Као, мене желудникот, еве сега што пијам вода, сега да сакам да јадам, нема да можам да ме собра затоа што тоа е многу мало, мал мускул моментално. Пресретна и презадоволна затоа што сум се одлучила на тој чекор и благодарна до небо за моите родители што тоа ми го возможи. Ај кажи ми што мислиш за нашата естрада на кратко, што ми богата ли е, има ли доволно можности, дозволува ли човек да успее тука? Многумина, ако се на забавна музика велат нема многу пари во забавната музика, подат во народњаци. Има ли таа граница, бариера? Можеш ли да успееш како забавњак? Можеш да успееш како забавњак. Посекако треба да си отворен за секој жанр. Мислам дека не можеш моментално да живееш само од рок, ако си се определил конкретно само рок, поп-рок, затоа што газите кои што тоа го финансираат, не го финансираат доволно, доволно за да можеш ти да преживееш. Но ако правиш паметна паметни чекори како мене. Например, јас пеам поп-рок, но на моите свирки можеш да слушнеш убава, сега модерна фолк музика која што се свири, со мои примеси, со во моји аранжмани, и тоа воопшто не е нит джиберско, нит срамно, нит прекрасно. Ако си доволно паметен да сето тоа го избалансираш, може и посекако да се живе, само треба доволно да веруваш. Тоа е тактиката на успехот мој личен, а што мислам за македонската естрада, има многу таленти, се снима толку колку што имаме можности, катастрофа е понашањето помеѓу себе. Сите мислат дека, како Кумамово? Сите мислат дека постојат само два викенди во година и дека само викендите се за нив. Не се споделуваат, не се... тоа не можам да го кажам за мене, ја споделувам се што ми се свиѓа, се што ми се допаѓа. Не се поддржуваат меѓу себе, да можат да се изедат меѓу себе, за доручек би се изеле, и не се свесни дека постојат 156 викенда во годината и за секој од нив има простор да настапува, но тоа. А не знам дали ти биле некогаш поддржувачи сите во твојата кариера, сакаме да ти спочитуваме во име на нашите пријатели, ова се производи на Екстрамен, зади би имаш шумно, верувам во цела Македонија, сет на производ и наши домашни кумановски. Благодариме. За бучен козјак споменавме дека веќе. Благодариме. Се пријателски настроени кон твојата кариера и се надевам дека ќе имаш што повеќе такви фирми кои ќе те поддржуваат да одиш напред во кариерата. Меѓу себе да се поддржуваме. Да, мало внимание од Арис, исто наша. Знаеш ли дека сам добра домаќинка? Знам. Знаеш ли како готвој чисто? Мама биди горда на мене. Значи,
За готвење, ја готвам на право дома кујну, па после за чистење... Добре, еве, сва седја пари сте спонзор. Ладно, а чуја се, за чистење, многу лако снима идеш. Ама добар баланс, храна, храна, сготвиш све, оп, значи... Оп, за чистиш, или па избереш да отидеш на готово, да си куснеш, да си пинеш... Готово е ова кое? Саки те оправи коки. Куде? Ресторан Етносело, Тимчевски ваучер, 2000 денари. Браво. Ивона Јовановиќ Јо. Ви благодарам. Ивона Јо. Е, многу ги сакам. Омилени сте ми и фала ви и одмак виду. Таму, значи, препорачувам во друштво, ама сега ти знаеш, рече некогаш сакаш и сама. И тоа е да, јас мислам дека не е лошо. Куде е у кафану не си да сам? Добро, у кафану не, ама дома нека ти убава да се осамиш да размислиш за некој работе пуно. Како е ти можеш сам да седиш? Сакам бе сам, сакам се себе. Дојане, сам човек, само за гробиште и за глозе. И ја ни там некад ни да сам. Ја у ствари не сам само друштво, Иванче, само друштво. Убаво е, ама убаво е малко и да останеш само за да слушнеш што има да ти каже таму некој... Па има клозет, па там да. Ама и вие сте постари генерации, нашиве новите, ние у друго време живееме, да. Ама сваќам што сакаш да кажеш. Има граница, не можеш да ја исто да размислуваме, па нормално. Ти благодарам што беше наша гостинка, одамна договараме да дојдеш, па можеме, не можеме, почекавме да биде и ова, нели, промоција на твојата најнова песна. Ти посакувам само успеси, да останеш приземна, а да доживееш неверојатни височини на полето на музикач. Само ако сум приземна, ќе останам, ќе отидам погоре. Другото се е краткотрајно. Фала ви за прекрасната емисија и за многу убава енергија. Ние веруваме во тебе, само напред. Фала. Веруваме и во вас, затоа сме со вас секоја недела. Бидете со Нема Ljutiš. Деме, мајко му, живе ли не пресмо, бе? Што си сакпа нервозен? Ајде! Што е, сакпа ли проблем со жена нешто? Не е сега со жена. Не, па с кога? Са сина ми. Са сина проблем. Зашто бе сак са сина, жив ти се? Абе, зашто? Бема пред некој ден на гости, кои де едни пријатели. Враќамо се дома, у ходник улазамо, он истрча од негову собу. Радосен! Ми го гледаме, су ниво ми дете нешто бе. Што е бе, синко? С девојко да не бе? Не бе са с девојко. Сам истрча од собу. Тато, мамо, јас сам одлучија да живу сам. Сам? Да. Ајде живели бе. Па тоа е бе супер бе. Хеј, среќа невидена, кам тај среќа ја да доживам. Супер бе, супер, да. И ми кад си изгушкаме со жена еден пут, па нега, заедно с нас. Па се целиваме, целиваме. Бесмо много среќни. Чекай бе, чекай, зашто бесмо много среќни? Па валят и още среќни бе, сам да живи, кажа е, си, дей. Е, па бесмо много среќни, све док не улегнаме у другу собу и не ги видемо куфери спакувани. Наши. Ваши. Ние при одјавата ќе останеме на темата на односите помеѓу мажите и жените, кои може би најдобро ги дефинира позата 69, нели? Само што во последно време таа прочуена поза 69, мажите ја толкуваат вак. Како дека си легнуваш во 6, а се будиш во 9. Поза 69. Е, на тој начин воопшто и не мораш да ја видиш, бидејќи таа веќе се вали во 9 тргната на работа. И ако нив не мора да ги видиме, вас секако сакаме да ве видиме веќе следниот викенд на исто место во исто време. Заедно со минералната вода Визјана за убава и свежа мисла, млечните производи од Бучен Козја, вкусните специалитети од Екстра Мейн, детергентите од Арис, удобните леже и хотели од Тетра Мебел, како и незаборавните моменти и спомени во комплекс Етно село Тимчевски. До следниот викенд, чекајте на ред и не правете неред. И посебно ве молам, не по дома, затоа што тоа може да биде опасно. Чао! Партнерите ни се Здравити, задолжителни млечни производи на Бучен Козјак,
Како да ке му е последниот што ке ги изеде во живот? Што ви кажа она и... Не може да га фатурет. Избегани. Видиш, так? А верувам дека сте чуени. Ама зашто импровизираш, бе, ај? Што ви кажа она и... Еде како... И третото, она, главното, и тоа која прави... И која прави... А? Ставре. Твор два, твор два, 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 три. Два, два, три. Единствена држава сме во светот каде владе без вред. Софра се ден када не се плаќа за њум, каде ге... Ге... Па може. Незаборавниот и преубав амбиент и момент кој ќе го доживи